Ниту втората година од пандемијата и сите негативни влијанија која таа ги носи за глобалната економија, не ги спречи 10-те најбогати луѓе во светот да заработат 402 милијарди долари. Растот на богатството е уште поимпресивен ако се погледне листата на 500-тината најбогати, кои во 2021-та се збогатили за дополнителни 1 трилион долари. На врвот на листата секако е Илон Маск, чие богатство минатата година ја достигна границата поставена од Джон Дейвисон Рокфелер пред речиси 100 години. Ниту медиумските испади на основачот на Тесла и SpaceX не го спречија речиси да го удвои своето богатство во 2021-та, зголемувајќи го од 156 милијарди на 273, што представува раст од 75%. Овој стратосферски раст на богатството е резултат на перманентното зголемување на цената на акциите на Тесла, но и растот на пазарната вредност на SpaceX, чии најнови проекти се закануваат да и го одземат приматот на НАСА во вселенското истражување. And I hope you agree with me. Втор на листата е основачот и поранешен извршен директор на Амазон Џеф Безос, кој заедно со четврто рангираниот Бил Гејтс се простија од значителен процент од своите богатства поради разводи. Само висината на оштетата која Гејтс ја плати на сега веќе поранешната сопруга Мелинда Френч Гејтс ја смести на листата 500 најбогати на светот. Трет на листата е Бернард Арно, извршниот директор на мултинационалниот конгломерат за луксузни добра, под чија капа се брендови како Луи Витон и Диор. Арно минатата година заработил 62,7 милијарди долари, зголемувајќи го богатството за 55%. На петтото и седмото место се коосновачите на Google, Лери Пејч и Сергеј Брин, чии богатства пораснале за 55 и 56%, а меѓу нив на шестото место е основачот на Facebook, Марк Зукерберг, кој за една четвртина го зголемил собственото богатство. По нив следуваат поранешниот извршен директор на Microsoft, Стив Балмер, медиумскиот могул Ворен Бафет и поранешниот извршен директор на Oracle, Лери Елисон. Дури петмина од 10-те најбогати во кризната 2021 го зголемиле своето богатство за повеќе од 50%, неспорно посочувајќи го фактот дека мултимилиардерите имале одлична година. Тоа сепак не може да се каже за кинеските милиардери, затоа што Пекинг им фрли око на технолошките гиганти во име на заедничкиот просперитет. Па така двајцата најбогати кинези, Джек Ма, основачот на Алибаба, и Хуи Кајан, извршниот директор на Evergrande групата, изгубија заедно 61 милиарда долари. И додека мегабогатите профитираа од растот на пазарите и лабавата фискална политика, ефектите од пандемијата осудија дополнителни 150 милиони лица на екстремна сиромаштија, број кој според Светската банка дополнително ќе се зголемува ако продолжи растот на инфлацијата.